Има економска оправданост акцизите на горивата да се зголемат за 2 до 3 денари и Министерството за економија ќе ја поддржи ваквата одлука, вели министерот Крешник Бектеши. Цените на горивата во последните недели драстично паѓаат, а Бектеши уверува дека постои заштитен механизам во моментот кога ќе се покачат цените, автоматски да се намали акцизата. Од друга страна, вели Бектеши, мора да се мисли на државната каса, која не се полни како што беше планирано. Во првите две недели од април, приходите во буџетот се помали за 38%. Анализата на Министерството за финансии покажала дека цените на горивата во Македонија во споредба со соседите се најниски. Во Република Албанија, например, цената на горивата се 37 денари поголеми од Северна Македонија, во Косово 28 денари поголеми од Северна Македонија, во Србија се 33 денари поголеми од цените што се во Северна Македонија и затоа ние како институции и како Министерство за економија треба да им излеземе во пресрет и на Министерството за финансии, но и наш став е дециден дека ние не треба да се грижиме само за страната на расходите во буџетот, но и во истовремено треба да се грижиме и за страната на приходите. Што значи дека можноста и економската оправданост има. Македонските транспортери не се согласуваат со евентуално зголемување на акцизата за горивата, велат дека е надвор од памет да скокаат давачките во една ваква вонредна ситуација. Во услови на пандемија да се зголеми давачка во најмала рака е нехумано и нечовечки, затоа што сите држави во светот одат на намалување на сите можни давачки и за граѓаните и за стопанството. Цените со другите земји не се споредуваат, затоа што, например, во Србија се враќаат дел од парите од акцизата на превозниците. Пониските цени на горивата сега ни помагаат да ги издржиме високите трошоци во услови во кои транспортот е меѓу најпогодените со корона кризата. Но иако се согласува со повисоката акциза за горивата поради лошата состојба на буџетот, Бектеши вели дека дуј останува на ставот да нема кратење на платите во јавната администрација. И додека власта уверува дека зголемувањето на акцизите за нафтените деривати нема да предизвика инфлација или каква било ценовна спирала, опозицијата е против. ВМРО-ДПМНЕ вели дека тоа ќе удри по џебот на сите граѓани.